На предстојниот референдум за ГТЦ в недела, Цивила кредитира 79 набљудувачи, со тоа што на таа екипа се додаваат уште најмалку 12 набљудувачи кои се надворешни и се разбира повикот за уште набљудувачи стои отворен. Граѓанките и граѓаните може да се пријават за надворешни набљудувачи во Цивил за референдумот. Овде би сакал во името на Цивил и на други невладини организации кои ја поддржуваат нашата активност на наблюдување да упатам едно барање. Не е ова апел, туку е барање за почитување на слободната волја на граѓанките и граѓаните, барање да се почитуваат демократските стандарди кои ги налага една ваква демократска процедура. Понатаму би сакал да известам дека Цивил ќе отвори пресцентар во седиштето на Цивил, на улица Максим Горки 31 кроз 1 и таму ќе бидеме од 7 часот наутро до крајот на целиот процес, значи некаде до крајот на гласањето, односно броењето на гласовите во гласачките места. Цивил ќе распореди наблюдувачи на секаде низ општина центар, ќе имаме мобилни наблюдувачи кои исто така ќе го наблюдуваат теренот. За потребите на граѓанките и граѓаните отворивме телефонска линија која ќе биде од овој момент па натаму активна 24 часа, а телефонскиот број е 075-565-830. Се разбира, нашата веб страна ги содржи сите останати информации, контакти со нашата организација, имејл адресата, другите телефонски броеви. И тоа може да се отвори на civil.mk. Цивил веќе има информации, сознанија, согледувања за текот на овој процес. Со повеќе информации ќе излеземе на самиот ден на референдумот, кога ќе биде тоа дозволено со оглед на референдумскиот молк. Ќе излеземе и со наши прелиминарни извештаи веднаш по затворањето на гласачките кутии и секако со целосен извештај ќе излеземе ден потоа. Ги повикуваме сите граѓанки и граѓани да ни помогнат во наблюдувањето со тоа што ќе ни доставуваат информации и факти за тоа како тече референдумскиот ден во општина центар. Меѓутоа се разбира, бидејќи се работи за долгорочно наблюдување, можат да не известуваат за сите свои согледувања и информации и во текот на денешниот ден, а се разбира и потоа. Толку за сега, па се гледаме в недела во пресцентарот на Цивил.